Четврток, 14 март, кратки вести во 12 часот. Од утре ќе стапи на сила нов режим на сообраќај во центарот на Охрид. Утрово беа отстранети столпчињата кои го ограничуваат движењето на пресекот на улица Димитар Влахов со Македонски просветители, кои истовремено спречуваа да се сврти лево кон езерото. Од Општина Охрид најавија повеќе детали за во текот на денешниот ден. Бесплатен скрининг за граѓаните со ризик од хронично бубрежно заболување од Охрид и Струга. Како што најавија од Министерството за здравство, граѓаните ќе бидат контактирани од страна на здравствените установи и повикани на бесплатен преглед. Скринингот почнува овој месец и ќе трае 4 месеци. Се проценува дека во Македонија хронична бубрежна болест е застапена кај 10% од населението, додека во краен стадиум на болеста на лекување со дијализа се 1540 лица, покажуваат податоците на Здружението на бубрежно болни граѓани Нефрон. За трансплантација на бубрези чекаат 140 пациенти. Силен земјотрес со јачина од 5,3 степени по Рихтеровата скала ја погоди Црна Гора рано утрово околу 4 часот и 6 минути, а потоа биле регистрирани и 30 послаби земјотреси. Епицентарот бил на 5 километри од градот Чераге во општина Плужин, на длабочина од 10 километри. Земјотресот беше почувствуван и во повеќе градови во Република Македонија, меѓу кои во Охрид, со интензитет од 3 до 4 степени според Европската макросеизмичка скала. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува слаб до умерен северозападен ветер, максималната температура во Охрид до 12 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.